Сите ресурси треба да се стават во функција за водата во нивите да стигне на време. Епилог е од разговорот помеѓу заменик техничкиот министер за земјоделие Цветан Трипуновски со директорите на водостопанство Кочани и Свети Николе. Морам да потенцирам на почетокот дека состојбата со АД водостопанство и со системите е катастрофална и е премногу загрижувачка. Оваа иницијатива и овој состанок денеска е да дадам една насока, едно укажување, да овие две подружници да ги стават сите расположливи ресурси во функција, да ги слушнам нивните потреби, ако треба нешто да се помогне во моментов интервентно, се со цел да површините во кочанскиот дел останат поплавени со вода и да не страда сеидбата, односно реколтата на ориз од 2024 година. И она што значи дополнителен проблем од минатото е да земјоделците од Свети Николе до Лозово имаат навремена количина и доволна количина на вода во текот на летото. Дали АД водостопанство може да ја исполни обврската? Имав ветување од директорите дека ќе дадат се од себе и да се санираат најголем дел од овие дефекти, за да може водата непречено да стигне до секоја површина која што е практично, која што го покрива теренот. Јас овој процес ќе го следам, се надевам дека директорите нема да не ја извршат таа обврска, односно ова што го денеска договоривме, и дека земјоделците ќе бидат снабдени со вода. Благојчо Богатинов, директор на АД водостопанство од Кочани, вели дека водата ќе го најде својот пат до нивите на време. Сеидбата на оризот до крајот на месецот е завршена. Значи, оваа година испочитуван планот за наводнување. Би сакал да ви кажам дека добри сме во делот на со акумулацијата Калиманце. Во моментот имаме 107 милиона кубни вода. Кажи речи дека 100% сеидбата на оризот е завршена. Значи, оваа количина ни гарантира дека ќе имаме добра наводнителна сезона и нема да имаме проблем во наводнувањето. Заедничката средба со подружницата Свети Николе што беше остварена кај министерот беше со цел да се изработи заеднички план за наводнување, за да ги елиминираме сите проблеми, за да не се повторат проблемите од лани. Водата за наводнување е основниот ресурс за земјоделците и тие ја очекуваат веднаш. Пролетните посеви со пченката, лозињата, сончогледо, сите пролетни култури моментално се одржаат, значи се во раст. Но во колку нема вода за поливање, знаеме дека сега јуни, јули натака е горещините во пшеполието. Ако не се пушти вода, се смо пропаднати и пропустени. Мора водата под хитно да се пушти во пшеполието за поливање. АД водостопанство е одговорно за наводнување на 7 до 8 илјади хектари во атарот на Свети Николе, Кочани и Лозово.